За новинарите, поведете прашање. Господина Заев, како ги коментирате осудите упатени до вас од голем број на представници од Европскиот парламент, вклучувајќи тука Сукла, Мариони? Јас би ги коментирал изјавите на представникот денеска што излезе од Стејт департментот, од Америка, од ОПСЕ. Би ја коментирал изјавата на пратеникот од партијата на Меркел, десно ориентирана партија во Бундестагот за состојбата во Македонија. Би ги коментирал изјавите на сите амбасади кои што се во оваа наша земја, на кои што се растеретени од партиски договарања за каков вид на изјави да дадат. Ако некому кој што е под комплетна контрола на власта се уште не му е јасно ништо. На мнозинството наши граѓани им е јасно се, а на меѓународните представници, верувајте, им е уште повеќе јасно. Повелете и други прашања. Да. Само ако сакате микрофонот. Микрофонот ве молам. Ве молам микрофонот само да... Добар ден, Александра Дуковска, новинар. Ме интересира дали се доживувате како Едвард Сноуден и дали евентуално ќе барате азил некаде надвор од Македонија за ова што го правите. Бидејќи дали ќе побарате азил некаде? После целата ова, дали се доживувате како Сноуден? Моето место е тука и не само да бидам тука. Да водам најхрабро, најрешително, повеќе од сите. Потенцирам во овој период на сите овие изминати денови, не само СДСМ и опозицијата, туку и студентите, независните медиуми, интелектуалците, сите оние граѓани кои што го чувствуваат тоа дека се работи за слободата и демократијата на нивната земја, покажаа на цел свет дека има демократски капацитет во оваа земја да реагира правовремено, онака како што мора и треба, за да си ја спаси државата, за да ја врати слободата, демократијата и европските вредности во нашата земја. Тоа треба да им е јасно на сите наши пријатели кои што во овој период ќе помогнат на Македонија. Честа и достоинството на Македонија мора да се додржи, и наша цел е да бидеме нивни партнери во НАТО и во Европската Унија. Понижени и погазени, нема да им вредиме. Покажавме сите ние граѓаните дека си ја сакаме земјата и дека ова наша земја може да биде партнер со сите европски земји рамо до рамо. Повелете други прашања. Господине Заев, дали имате снимки каде што албанските партии прават притисок врз граѓаните и администрацијата? Еве денеска видовте како тие дале наредба автобусите да одат на технички преглед. Партијата на власт. Секако, се што постојат снимки за било какви незаконски или кривични дела, ќе бидат обелоденети. Без разлика за кој се работи. Без разлика. Дали е македонска или албанска партија. Повелете? Господин Заев, дали имате снимки кои покажуваат дека кога е прекинат пописот на населението? Значи, снимки во врска со тој целиот процес, зошто прекина и така натаму. Секако постојат снимки, од кои причини е прекинат пописот. Внимателно ќе го следете целиот овој процес кој што го водиме, ќе слушнете и за таа работа. Повелете други прашања? Господин Заев, рековте дека ова го правите за веќе никој да не се осмели да го прави истото, да следи, да прислушува. Но како може да се постигне таа гаранција? Вие ли може да ја дадете таа гаранција и воедно и каква гаранција има околу материјалите откако се тоа ќе заврши? Вашите материјали што сега ги поседуваат? Еве вака јас можам само да го повторам тоа што досега го кажав. Тоа што зависи од мене. На внимателен начин се пласира во јавноста и на внимателен начин безбедно се заштитува. Проблемот е што најверојатно многу повеќе од посет на тоа што има опозицијата има Сашо Мијалков и Никола Груевски. Затоа не можам, ниту е честно да кажам дека до крај ќе понудам гаранции да материјалот биде заштитен. Но гледате внимателно
како тоа го правиме во целиот овој процес. Знаете, има и чувствителни снимки кои што влегуваат во личната природа, а истовремено во исти снимки и телефонски разговори има незаконски криминални действија. За да не бидеме обвинети дека нешто монтираме, сечеме или не знам, додаваме, тие снимки не ги објавуваме заради тоа што е цела болумента од криминални докази на оваа власт, па има што да се соопшти во јавноста за да знаат. Така да ќе морате Сашо Мијалков и Никола Груевски, кои што тоа го правеле целиот овој период, да ги кажат и гаранциите за оваа работа. Повелете. Господине Заев, 7 пат објавувате компрометирачки материјали, а од друга страна агендата на премиерот на појавување во јавноста е се поинтензивна и поинтензивна. Секој ден промовира некои нови проекти, вработувања, еве денеска гледаме и неговите министри се низ Македонија и едноставно сакаат на јавноста да и покажат дека се е нормално и ништо не случува. Сметате ли дека доброволно ќе одстапат од власта или Македонија се движи кон некое друго сценарио? Еве вака, не е ова ништо ново од Никола Груевски и неговите соработници. Впрочем, се обидуваат целиот овој период и пласират на Македонија, на нашите сограѓани, извитоперена реалност. И тоа го прават. Ако додадете дека се работи за сопствена нивна кожа, тогаш што би направиле луѓето? Можат секако да направат нешто. Можат барем последниот чекор да го направат во прилог на Македонија. Ако сиве овие години го правеле контра Македонија. Може да го направат тоа. Јас не знам и ниту некој може да каже до крај што тоа ќе биде процесот кој што ќе се случува во државата. Но морам и можам да кажам дека јас сум должен вистината да ја објавам од почеток до крај. И со сето она што опозицијата заедно со овие луѓе позади мене, со сите партии, да го контролираме целиот овој процес за да биде позитивен процес за Македонија, а да не тргне кон негативен процес. Имаме сила, имаме храброст, имаме можност тоа да го спречиме, ако некој се обиде тоа да го направи. Секако вистината ќе излезе до крај, која што на крајот ќе направи неколку потврди за воиднина. Никој да не се осуди повеќе тоа да го направи. Второ, ќе ги ослободи сите овие заробени процеси во државата. И би требало да биде ветар во грб за нашата Македонија. Да чекори со малку посилно едро и посилен ветар. Да може да донесе подобра иднина на сите граѓани. Таа е нашата надеж. И затоа реков, ако се обиде некој да замисли да прави било какви тензии во државата, прво тоа ниту ќе му успее, ниту тоа и ние, ама и вие, сите заедно нема да му го дозволиме. Повелете други прашања. Повелете. Господине Заев, во контекст на претходното прашање, со оглед и дека рековте во одговорот дека не знаете како сето ова би завршило, неколку пати новинарите прашуваа каква завршница очекувате, пред се мислејќи на правна или политичка. Тука веќе се не е јасно. Ве прашувам повторно, каква завршница очекувате, како можност два одговора. Очекувате дека народот ќе ја земе судбината во своји раце и ќе нападне во таа, да наречем, гипсана влада, или очекувате дека меѓународната заедница ќе интервенира, па така ќе се реши ситуацијата? Секако нормално е однапред да се димензионираат идните потези, идните можности, иднината генерално, и секој сака да зборува за ова. Ве молам само со трпение да го следите целиот овој процес. Голем дел од одговорите на вашите прашања ќе се случат во следните чекори кои што следуваат. Најголем дел од тоа што директно ме прашавте, повелете во универзална сала како представник на медиум, ќе слушнете дел од разговорот, односно ќе слушнете дел од она кое што беше поставено како прашање, а да биде ваш одговор. Повелете. Господине Заев, Могерини пред некој ден упати порака дека веќе не е прашање дали Македонија е стабилна. Еврокомесарот за проширување Хан вели дека Европарламентот, Европскиот парламент засилено размислува за помош во Македонија. Стево Пендаровски вчера рече дека власта нема капацитет да се справи сама со политичката криза и дека потребна интервенција од надвор. Има ли конкретно нешто? Дали вие би прифатиле таков предлог со оглед на фактот дека и премиерот Груевски вчера изјави дека не било прашање колку европратеници ќе дојдат, бидејќи тие имаат аргументи и факти за нивната приказна? За нас е прифатливо се што е во интерес на оваа наша земја. Каде можеме да дадеме придонес и прилог за позитивна разрешница на ова работа, но при тоа ова зло да замина.
Прифатливо е се. Нашите суети и нашите чувства ги оставивме дома. Кога тргнавме, заедно да носиме и враќаме слободата и демократијата во нашата земја. Подготвени сме на се, ако има било какви најави, секако како и до сега, на транспарентен начин ќе бидат обелоденети, односно објавени, за да можат и вие новинарите, а преку вас и граѓаните да бидат запознаени. Повелете? Господине Заев, велите опозицијата со години е прислушувана. До сега слушнавме само еден разговор во првата бомба. Дали да очекуваме разговори од опозицијата во следните бомби? Еве вака, јас реков, луѓе што биле мета целиот овој период, жално да ги пуштите и повторно некој со нив да се сити. Затоа објавуваме само незаконски, криминални или неетички действија против државата на поединци. И овде, ако има таков од опозицијата, исто така ќе го објавиме. Вчера, мислам дека беше, нашиот заменик председател, генералниот секретар, председателскиот кандидат Пендаровски, Тито Петковски како председател на Нова социјалдемократска партија и поранешниот, односно доскоро председателот на Либерално-демократската партија, доставија обемни папки до јавното обвинителство за своите, како доказ во прилог од своите разговори кои што се случувале. Јас само реков, огромно мнозинство во процент од она што го има во наши раце е опозицијата. Повелете? Да. Дека судскиот систем е корумпиран. Дали пресудите во случајот Монструм биле оправдани? Кога ќе соопштиме детали околу овој предмет, сами ќе заклучите што се случувало во самиот предмет, онолку колку што поседуваме доказ. Господине Заев, дали сте под притисок и дали примате закани? Не. Апсолутно, ниту јас, ниту некој од моите соработници до сега има некој притисок, некој закан или слично, не. Други прашања? Повика да им купите автомобили. Како го коментирате тоа, односно дали планирате? Знаат многу добро граѓаните кој е Заев. Јас водам и општина и како сум помагал секогаш на секому, тоа му било потребна помош. И тоа ќе продолжам да го правам во иднина. Кој и да се обрати до мене. Ако му треба помош, а во моја моќ, би го направил тоа веднаш, секогаш и за секој. Повелете други прашања? Ви благодарам на сите.